Кој кого ќе разреши? Два паралелни конгреси ќе се одржат викендов на Алијанса за албанците. Во пресрет на конгресот на Таравари закажан за вечерва, адвокатот на партијата објави дека Зијадин Села и сите кои учествувале на собранието на партијата минатата недела направиле тешки повреди на статутот. Села фалсификувал подписи на дел од советниците, а голем дел од подписниците воопшто не биле советници. Записникот од собранието не бил доставен до архивата на партијата, а барањето за разрешување на Таравари било неосновано. Собранието одржано на 10.2. ова година е нелегитимен и во истиот се направени низа прекршоци кои што во себе содржат елементи на кривични дела. Председателот на партијата се разрешува во овие случаи. Под 1. Тешки повреди на статутот и партиската програма. Под 2. Ако се казнува со казна затвор за извршување на кривични дела. Под 3. Во случај на поднесување на оставка. Под 4. Во случај кога неговото здравје го спречува да ја извршува својата функција. Од това констатираме дека член 50 од нашиот статут е прекршен. Бидејќи Таравари веќе втор пат го надитри неговиот сега веќе ривал Зијадин Села и пред него закажа конгрес. Министерот Кренар Лога, кој е силен поддржувач на Села, најавувајќи го собирот, рече дека секоја друга информација за поразличен настан од нивниот кој ќе се одржи во недела била само обид за дефокус на членството. Во недела се одржува четвртиот конгрес на Алијанса за албанците. Нема промена на датумот и локацијата. Добре дојдовте во нашиот дом. Иако крилото на Села има намера да го разреши Таравари од позицијата председател на партијата, одлука која ја донесоа на Централното собрание, актуелниот партиски лидер верува дека ја има поддршката од мнозинството. Тој, иако известно време тврдеше дека не е заинтересиран за председателска трка, вчера ја најави. Според Таравари, дојдено било време Македонија да има председател албанец и се спореди себе си со поранешниот американски председател Барак Обама. Во интервју за Euronews спорача дека ниту Еди Рама, ниту Албин Курти не го терал да се кандидира за председател на Македонија. Во оваа борба за фотелјата наводно, тој има поддршка од обединетата опозиција во албанската заедница. Токму оваа наклонетост на Таравари кон опозицијскиот блок предизвика внатре партиски земјотрес, што резултираше со разрешување на двајца министри, приврзаници на Таравари.